13-годишниот Гоце Марковски од Битола боледува од тумор на мозок и моментално е на постоперативно лекување во Универзитетската клиника Хале Германија. Информирајте што повеќе од вашите пријатели и споделувајте да помогнеме што е можно повеќе. Денарска сметка Гоце Марковски Битола, жиро сметка 5305-000-20-219122 Охридска банка. За донации и на неговата девизна сметка. Вашите донации можете да ги спраќате и на телефонскиот број на VIP 077-143-487. Оно што не е на VIP, опцијата за трансфер на пари е активна.